Општините Гевгелија и Дојран го презентираа туристичкиот потенцијал пред туристичките работници, медиумите и бројните гости на 43-тиот Меѓународен саем за туризам во Белград. На своите штандови од 24 до 27 март, преку рекламен материјал и презентација, овие општини ги промовираа туристичко-угостителските потенцијали и капацитети. Дојран исто така имаше и Дојранска вечер, на која што присутните можеа да ги вкусат надалеку прочуените дојрански специјалитети, пред се со риба. Гевгелија пак се промовираше во бањскиот, планинскиот и казино туризмот, но и други компаративни предности кои што овозможуваат развој на туризмот во општината. Во креирањето на промоцијата на покана на градоначалникот на општина Гевгелија, Андон Сарамандов, учествуваа повеќе туристички објекти, кои со свои материјали придонесоа за ова претставување на општината како туристичка дестинација да биде успешно на оваа саемска манифестација. Сарамандов изјави дека претставувањето на туристичкиот саем во Белград, кој секоја година привлекува повеќе од 1000 изложувачи од над 50 земји, е поттик сите заедно, локалната самоуправа, туристичките работници и претставници на гевгелиските стопански чинители, во иднина да работат попосветено на промоција на Дојран како привлечна туристичка дестинација. И градоначалникот на Дојран Анго Ангов ги повика угостителите од градот да бидат присутни на саемот во Белград. Двете општини очекуваат повеќе гости оваа година, благодарение на посетата на саемот за туризам.